200 metri dolje. Bravo, da qui. Kako moj da počne da работи? Do krajna godina bi trebalo da ima neki rezultat. Da, da, da. Ако прави да направи едно сагма. Со шо? Што да имат и патека тука пешачка. Пешачка патека? Да, широки. Не е лошо, или пешачка или... Агор од Рачев и Кизнери, веќе имаме... Зошто? Таме веќе магистрален... Не си пешачки да правиш на така улица. За спорт да не се клавите со мене, никој. Ните да не се клавите. Ама никој. За пинг-понг да не се клавите. Од били играње па натаму. Добро. Организираме турнири. И од... Thank you.